Вечерва во Штип ќе се одржи третиот по ред Golden Talent Piano Festival, со настап на пианисти од земјава и Европа. Станува збор за 45 пианисти од 12 држави, кои претходно беа победници на големиот натпревар Golden Piano Talents, и истите се оценети од девет светски пианисти, истакна уметничкиот директор на фестивалот Марија Максимова и додава дека публиката вечерва ќе ужива со три концерти од 18, 19 и 20 часот. Вечерва во Штип ќе се одржи третиот по ред Golden Piano Talents Festival, на кој што ќе настапат пианисти од повеќе европски држави. Конкретно станува збор за пианисти од 12 држави кои што беа победници во своите категории на еден истоимен натпревар кој што се одржа на интернет, Golden Piano Talents. И тие беа оценувани од светско жири, составено од девет светски пианисти и педагози докажани во својата пианистичка фела. И на наше огромно задоволство вечерва ќе настапат 45 пианисти, поделени во три концерти. Во 18 часот ќе настапат пианистите кои што беа пријавени од Македонија и кои што беа високо рангирани во своите категории на тој натпревар. Станува збор за млади пианисти и тоа ќе биде многу интересно за нашата публика, бидејќи тие деца се на возраст од 7 до 21 година. Потоа во 19 часот почнува рециталот на Йоана Маја Јасновска од Полска, која што беше лауреат на целиот натпревар, односно во сите категории. И во 20 часот почнува најинтересниот концерт од овој фестивал, тоа е големиот церемонијален концерт, на кој што ќе настапат сите овие наградени пианисти. Имаме пианисти од Англија, Чешка, Полска, од Германија, Швајцарија, од Малта, од Израел имаме двајца пианисти, од Хрватска, Словенија, Бугарија. Целта на ваквиот проект е на едно место да се дружат сите натпреварувачи од земјава и Европа и да се доближи класичната музика до штипската публика, вели Максимова. Да, целиот проект е осмислен токму ради тоа, на едно место да се соберат сите овие победници од овие категории, од натпреварот, и да се дружат меѓу себе, а воедно целта на нашето здружение кое го организираше овој фестивал е да ја доближиме малце класичната музика повеќе до сите народни маси во Штип, да можат да уживаат во неа и да едноставно да се запознаат со звуците на класичната музика. Инаку, на крајот ќе има и као церемонија на наградување на овие пианисти, ќе бидат наградени со плакети, медали и разни поклони. За пианистите од Европа, ваквото дружење е од големо значење, затоа што тие се за прв пат во земјава и за нив претставува добро искуство. Alona Kaspit, I'm from Israel. Јас доаѓам од Израел и сум овде три дена. Запознав нови луѓе и тука е многу убаво. I come from Switzerland. Јас доаѓам од Швајцарија и сум овде еден ден. Јас сум овде малку, но овде е многу убаво. I'm from Israel. Јас сум од Израел. Вчера настапив со мојот рецитал и беше многу добро искуство. And it was a Инаку, фестивалот ќе се одржи во Уметничката галерија Безистен од 18 часот. Трета година по ред Општина Штип излегува во пресрет за поддржување на културата во градот, но и Средното музичко училиште Сергеј Михајлов Штип, Универзитетот Гоце Делчев Штип, како и Завод Музеј при Општина Штип.